Да се подсетиме на што се смеевме минатите 5 сезони во вчерашни новости. Екологија и не екологија. Не, ова не е во ред. Политика. Ајде играј, не љути се човече. Не играм. Полициски акции. Па да си пише по една казна. Лайфстайл. Сметката никогаш не била помала. Во продолжение ги гледате дел од најдобрите прилози на вчерашни новости. Драги гледачи, добар ден. Денес ќе разговараме како да ги намалите сметките за електрична енергија. Број 1. Гледање од високо. Работите гледани од високо се многу мали. Фрлете ја сметката на земја, качете се на скала. Од таа перспектива сметката ќе ви е многу мала. Број 2. Од зумирање. Вие што сте технолошки понапредни, спуштете електронска сметка на компјутер, отворете ја и одзумирајте. Резултатите се фантастични. Број 3. Работа со ножици. Почнувате со намалување на обемот на сметката онаму каде што нема текст. И тоа е трајно намалување на сметката. Број 752. Рециклирање. Сметката ја киниме на средно крупни парчиња, ја ставате во блендер, додавате вода и рециклирањето може да започне. После ова процедурата ја знаете. Ја истурате во тава и ја ставате да се исуши. И потоа може да ја користите за разни намени во кои што ви потребна хартија. Број 847. Селфи. Ставете ја сметката на селфи стапче. Од оваа перспектива сметката е многу мала. Начин 574. Перење. Ја ставате сметката со алишта, затвораме врата на 90 степени, тискаме плей. Резултатите се фантастични. Сметката никогаш не била помала. Ова е Билјана. Билјана платно белеше затоа што сака дома се да е бело. Зато јас зидоите ги белеам со Максипол, зашто е најбел и најубаво покриват. Многу љубам да кречам, да белам зидои љубам јас. Многу љубам да фарбам, зашмор не фарбаш и ти. Максипол. Поларно бело. Ова е бела. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 плюс Б комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi-Essence. Multi-Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија по сите карактеристики. Природниот екстракт од канабис со CBD ја детоксицира, хидрира и регенерира кожата. Канабо. Иновативна формулација за нега со природен екстракт од канабис. За здрава и сјајна кожа. Заслади го секој момент и уживај во светот на чоколадните школки Атлантис, создадени да го направат секој миг посебен. Витаминка. Не, ова не е во ред. Секојдневно живееме у страф и трепет. Изјави за вчерашни една од преживеаните канти. Според извори кои немаат врска со истрагата, најверојатно е дека овие паметни контейнери се жртви на злосторство на љубомора од оние кои имаат понизок коефициент на интелигенција. Ова стварно не е уред што го прават. Изјави едно овластено лице на МВР-СВР. Според експертите не се исклучува и можноста тие да се само запалиле зашто се доволно паметни да увидат во каква средина се донесени. Добивате 200.000 евро од фонд за иновации. Ајде, ставам куќа на чебрени галишта. Картите не ти се добро измешани, мислам дека се местени.
На секој 4 години ги мешаме картите, ако сакаш пред време ги измешаме, окей. Ама немој ми квичиш после. Не играм, не ми се игра. Одете во затвор и таму се задржувате 2 круга. Местени се карти, бе, не е фер. Ке си лежиш, ке си лежиш. Ке си лежиш. Ајде ти си. Зашто не кеш да играш ти со нашите карти? Што им фали на нашите карти? Како е според рамковни, така ќе си играм. Ако треба, јас ќе ви преведувам симултано тука. Тендери, мендери, сум добивал 2 милиона евра на тендер. Вака. Ставам куќа на Дебар, ставам куќа на Струга и на Гостивар ставам куќа. Мамбе, цела Западна Македонија зема. Еве, да не се љутиш, ставам една и на аеродром, кај мајчин дом. Шанса. Одете во затвор 2 круга. Дечки, дај да се договориме нешто. Може да паузирам 1 круг, а да не идам во затвор. Може? Не може. Зашто не може? Нормално дека може. Ја имаш картата собрание на Македонија. Приложи у банка и нема да лежиш. Се ја ќе лежам затвор, он нема да лежи затвор само затоа што има картата на собрание? Ова е дудска игра. Кај кого се дутите, он кажува кој владее со масата. Значи, сакаш да ми кажеш дека он има монопол, дека нема да му ја земете ни млекарата, ни хотелот, ни агенцијата за обезбедување. А ти кога се бунтуваше пред собрание, не кеша се пазариш. Ние сме ти нудиле да го даваш собрание, не си сакал. И сега после, нема кајање. Ајде играј, не љути се човече. Не играм. Види го, бе. Не играм, бе, не играм. Добар ден, јас сум Џандар Збира. Имате нешто за збирање? Мрдај пред мене. Па сега, зете, свате, ајде, нека се земат децата, со среќа свадбата да ја договориме. Слушайте, ние ќе бидеме една фамилија сега и нема потреба муабето, маски и ракавици да го правиме, вака ќе сега, работелот има проблем. Читах вчера на Фейсбук, за свадба ќе можело максимум до 30 луѓе вкупно да има. 15 гости, ние 15 вие. Тоа е. Чекате малко, бе, невесто. Како 15 ние, 15 вие, бе? Па само чичоти са 10 души, бе. Кога викам чичоти, мислам на чичо му. Немој Чичо да го заборавиме. Абе, како заборавиме Чичо? Ти знаеш колку искуство има, бе? Чичо ти обавезо, сега ќе скачате на други луѓе. Оти свате, добро што ни дадоа нас и за 30 луѓе, свеќе што е трудна, да не беше трудна, ќе требаше в декември да правиме. Невестата трудна, да? Не се познава, бе. Не се познава, ама на зетото му се познава. Добро да не некој да му се познава. Бито е да ги венчаме децата. Ајде, бре, разбираш, ајде. Бито е да ги подпишеме тамо. Друг проблем што е сега? Шо бе свати проблем? Свадбата ќе мора да ја правиме денски. Од 5 сабајле до 2 сато максимум треба да завршиме. Тате, кога ќе одам ја на фризер? Демори па ти фризер. Абе, Снашке. Чичо ти под зградата има фризерница. Ти ќе се јавиш колку сата сака има да направат кукла. Ете ти. Знаеш што е друго проблем? Локацијата. Сега ќе требало минимум 2 метра да има растојание помеѓу гостите. И сега се викам да беше саемо да не го срушиат, тамо ќе ја правиме. Сега локација што да правиме? Свате бе. Абе Чичо ти ќе среде на стадион ќе направиме, он со стадионот со овака стоат. Не ми се кири. И сега свадбата кога ќе ја правиме тоа на главната маса тука само младенците ќе бидат. По 2 метра. Евентуално и Чичо ти. Он кога ќе седне по друго е бе, одма личен масата бе. Тоа е евентуално. Како седи Чичо. А за Бидермајер што правите? Кумо ќе го донесе Бидермајерот. Ќе го донесе, ама тие треба да биде дезинфициран, кој ќе житкаме тамо, како ќе се фаќаат гужва тие? Бидермајер е проблем на Чичо ти. Он знаеш колку искуство има и со Фарајни и со Факајне бе. Значи, што ми е кеј, вака што ќе бидеме една фамилија, значи, Чичо ти, а? И таман се он, кога ќе го фате Бидермајерот, тој може и со дезинфициент свака и ќе по масата и ќе дезинфицира, ќе прска по тоа и
Се ќе биде тоа? Добро ме свати пса, не мора сите у исто време да играат оро. 15 души ќе изиграте едно оро, 15 души друго оро, ќе се договараме. Свадбата ќе истераме со ваков чичом, него сега не знам дали има правила тука за прва брачна ног, тоа 2 метра, како ќе биде тоа за прва брачна ног сега? Абе, чичо ти ќе легне меѓу вас. Ајде шо ми е мило вака. Штета да ти кажам, штета со 30 души што ја направи, а гледам некни па 30 луѓе максимум за свадба, а вамо за погреб можело до 100 души. Како не беше погреб овоја, бе, ќе соберееме сите најкомотно, вера. Па ќе има и погреб, ево, чичо ти. Чичо му. Ја, бе, чичо ти, бе. Ќе има журка, журка. Сигурно ќе биде. Па не знам зашто. Здраво, јас сум вашиот резидент DJ Талат и ова ќе биде добра журка. Се надам на добра журка и у име на тоа ни донесов USB со 35.000 песни. Еве има и текстчи испринтано за караоке, ако сакате некој со нас да пее, пошто ние ги знаеме песни. Ви благодарам. О, шоч, абе нема тоалет папир, да Илчо нека види со Талат. Такија, ај што нема тоалет, да него USB да ги пуштиш песни, нека го. Му го даде USB-то? Уживе Ники. Дај молим те пушти ги песни да пееме. Бегај сега, ајде, немој. Илчо, дај молим те, не ме замарај се. Илчо, дај таки ви за тоалетов. Ајде. Како прво не може некој да пара од Resident DJ тоалет хартија. Како второ, што ќе пушти Resident DJ Талат, тоа има да играте. Идемо дале, рака мандолина. Ајде маш пет. Тоалет нема, Која е оваа песна што ја пушта, не ми е позната? Таки шо не е нашето USB? Чекај ја да видам сега, јас со тај одстави дугачиња сме, сега ќе му го кажам. Тават, дај бе пушти она наша настави 9 години што светме. Ќе пуштам што сакам. Она има ти па нема ти? А, уитам, не ти текнува? О, не ми текнува, не знам која е таа Никола. Дај, чекај, дај, тргни ово малку микрофонов ми смета. Абе, она што идеше не ти, абе, не ти текнува уитамот, абе, текстот не го знаеме на оваа, знаеш, џабе, не го знам текстот, што, џабе кога не знаеш текст. Абе, има да го научиш текст, бе, Никола. Многу добра песна ова, верувај, многу добра. Ајде, го знаеш што ми ставио тадец со флување вода. Ајде, за да ти тргне джестова, а и ја нека е. Ајде. Ао, што бре, ако бе, Никола, турај бе, ова е водоотпорна миксета, бе, хеј. Ајде, сега ќе да ја дугата. Дојди бе, дојди, ајде. Биден си окрит бе, бре. Тука бе, палума некој се наоѓа. Немат бе ни во клозети музиката, бенди свет. Мене секоја музика ми се свија. Ајде ќе дојам да ти помогнам да ја пуштим има ти па нема ти тука го знаеме овој DJ путу кога ја пуштав музика. Овдека ова беше пеј. Никола, не земе, тргни се, не ова беше пеј. Кај? Таја, кажи бе кај е овој пеј копчо, кај беше? Нема да ја пуштам. Забове, овде беше. Не стискај, Никола, не стискај. И ова беше. Ова монти ме тукаш, кажи. Ова беше пеј. Тргни се, Никола. Ја расипа. Дај, луѓе за забава се. Ја расипа. Го расипа. Никола го расипа. Да бе, ја расипав сега. Толку нема журка, сите по дома. Ајде, дечки од техника ќе ги викнеме, може они ќе знаат како да ја попаат. Илчо, беше ли ти овец? Не сум бил сонче, сега ќе идам. Баш ќе се пуштам. Ајде овец изгледа тоалет. Ајде тоалет бе? Има, ајде ќе идем, ајде. Зашто го расипа да купиш нова? Не, ќе попаеме. А ќе го правиш? Значи ги викнав дечки од техника да ја попаат. Ќе попаеме таа. Ако го правиш добро, ако не. Значи извини. Што извини бе, ти извини. Не ја пај са голема работа. Извини. Не, ти извини. Извини, те молам, тават не си оди, тават. Ти извини. Тебе тргнете се, вати се бе, тават. О, здраво, абе, тоалет нема, здраво. Здраво, абе, секна музика, некако, шо бидно со песни? Шо им остави да се извинувам, бе? Тука на сила ми ја пушта лока мандолина негована, а нашите песни, 35.000 ги уипна. Море луѓе, овде ќе се караме за музика 21 веке. Не убое. Журката кој што знаете се расипа, ама не е то проблему. Ќе извајме и ова од карти. И така публиката плаќа 26 години. Грео се толку богат фолклор, странци дојде да ни пуштаат музика одека. Да, него тоалет не уше не бе? Да. Дете, де се ми фати со тоалетната малце? Тоалет? Не, алергичен сум ја. Абе, не ти е срам, мршта му, ајде. Маница мари. И јас паметна знаев дека овој ќе се деси, не ми е прв пат. Затоа си ги собрав тоалетните овде. Го веда. Не ми е прв пат. Види што го направи Шанко. Ќе бришам овде, леле, лом.
Лом, види книгите овдека, ова од Грчка мапите што одев. Срамот. Чекај, ваму ќе си ги однесам. Топла домашна атмосфера, мирис на кафе и печени пипарки, така не пречекаа домакините во домот на еден градоначалник на една општина која сака да остане анонимна. Откако нашата екипа ги соблече кон дурите и се почувствува како дома, тие се отворија пред нашите камери. Не знам од дек да почнам ја, как почнаме. 9 души од дека да почнеш. Почни од почеток, Поленка, како ни раскажуваш нас? Многу сакал од маленко да го биде, да биде нешто. В партијата од 7 години е зачленен. Де па ти шо србуваш, кажи шо на телевизијата тука? А вие сте? Јас сум шофер по тоа комбито, не оде само у Бугарија там да носе, шо носе не е битно. Ние од маленки беме договорени, он вика деки направиме компанија, направиме компанија, ме ми се понабијам шофер, него му се понабие политичар. Да се бавиш со политика не е лесно, ни се довери Николчо позади камерите. Кариера полна со пот, компромиси, жртви и откажувања. Многу жртви, многу откажувања. Откажа се, жртва даде и основна школа, и средна школа. Земјоделието запусти, нивата празна стое. Само у партијата. Но тажниот животен пат на Николчо продолжува откако од судот го добил тоа што најмалку го очекувал. Условна казна затвор од 2 години, доколку во рок од 4 години не направи кривично дело. За како што вели неговата сопруга, само еден камион роба. Единствената среќа е што тој со неговите лични познанства успеал да најде начин како судот да му издаде потврда за неосудуваност. И потоа избори веднаш се распишале локалните избори. И избраваме после. Ама шо ако ми избраваме? Убаво, градоначалник стана и после почна. И си давте оставка. Едно рочиште, оште едно рочиште на суд. Сите пари по адвокати даваме. Динар немаме. Нашата новинарска љубопитност не можеше а да не праша од што живееле сите овие години Николчо и неговата фамилија. Бизнис, од што живееме? Прво беше фармерки, после земаме нешто девизи. Работеви, после зема искудија го човекот таму наместија го 2 штеки цигари у комито што сме фрлили од Бугарија кој деви. Оставка си давате. Еми, да. Јави ми се мене од Скопје од партијата, оставка да си поднесеш, морало. Викам, шо мора оставка, ја од морални причини сакам да си поднесам оставка и ја оставката и това е. Чекај вако тиите да стан тук. Шо? И комито ќе го запалам, кажувам ти, ја ќе го запалам. Ништо нема да има, ќе имат помош се трошок во општината, па да видам. Така е, преге пробувам да кажам, оти така е. Така ме Што можеш да кажеш? Уста не затворе. Со солзи во очите ја напуштаме оваа фамилија, со надеж дека среќата ги прати единствено најчесните. Алфа, види го. Ова ти е 150, значи фиксно, по 100 часа. 170 по 200 бове. Имаш, ајде. Better get my money, bitch. Како беше она? Bitch. Bitch беше шо е bitch, знаеш ли шо е bitch? Bitch плажа, ја како што знам. Види го, ти не учиш, а? Не. Браво, бе. Ја учам, да. Него дај на брзака да ги израмниме. Еве го, 130 по 200, може? Имаш да си израмни? Има. Ајде. Брат, мамане, бич. Како и да беше тоа? Ке ти ги одбијам од тие 200 евра што се правеше лутко умираше, од тие ќе ти ги одбијам. Не се правев лут, да. Се правев. Но знаеш што не ми е јасно? А овде кој Ѓорчев втор ден сме као. Да бе, буј. Сите бе као да ме познават прес кон дека ми вика кај си бе лебар, еден фин дечко. Дали ми, од кај знае дека сум со средно пекарско, бе? Па тоа е, ама не, пази. У све мора, значи, како стануваш поише кога влагаш оно у струката, ќе сваќаш поише работи. Знаеш ли што е цела? Дека и требаш како леп, законот и треба како леп на граѓаните што им треба да јадат, ме разбираш? Тоа е законот, треба ги нарани, да ги задоволи. Да, и треба. А ти си законот? Да, така. Еј, види го овој, бе. Шофер. Уиски на војса. Стопирај го. Стопирај го, бе. Стопирај го. Па го стопирам, нема што. Добро вечер, господине.
Добре, нормален ли си? Колку возеш ти, бе? Не знам, 5-60, абе се брзам кај мали на родителска. Еј, 5-60. А 52 да не беа? Се брзал. Ја не се брзам, ние немаме деца, не идеме на родителска. Па не знам. Не знаеш, па ја знам, прашај ме ќе ти кажам. Трокут, имаш трокут? Каков кук? Трокут. Немам. Трајангл. И браво, ми добро беше. А упалјач имаш ли? Немам. Па што си се качил клошар у кола, бе, што битно кола возиш, а? Овдека со 50 на сат се залепи некој со мотор, 150 се вози овдека, бе. Што се клошариш да искачаш со? Те здене некој, после полиција дојдете овдека. Джиу-джитсу знаеш ли што е? Знам. Па ја не знам што е. И сега колку ќе треба му пишеме 200 евра? 200 че, па колку си е регулар, 200 че се знае. Ај трни се, не де. Ај бриши, жити мене. Фала, дечки, фала. Ај бриши, а не те гледам. Будала. Тај да го опнеш у глава джиу-джица, да се чуди. Ај ради вакви, утре малиот не може мотор да му купа, ма сака, разбираш? Не родителска. Ај ќе се фукне некој после ти мисли го, така? Ти приметуваш нешто овдека или така, лаво, да? Приметувам, да. Што приметуваш? Не приметувам, да. Гледај кај сме застанале, бе. На тротоар сме паркирани, да. И сега? И сега што, па да си пишеме по една казна. Не скина, бе. Абе, ѓучиш, море, брзо ви од кај ти се од курс? Или од текарско, а? Брзиот начин на живење кој го наметнуваат современите услови на стопанисување, во кои родителите имаат се помалку време за децата, ја наметна потребата за длабока реформа во образованието. Проектот за почеток предвидува кратење и адаптација на оригиналните басни. На пресконференцијата беше представена една од трансформираните басни. Си бил еден гавран и си седел на гранката со сиренце во уста. Харно, ама дошла лисицата и она сакала да му го лапне сиренцето. И земала еден камен и у глава му го заджиткала и гавранот туп на земја и она го земала сиренцето и си заминува. И кога се разбудил, гавранот рекол: "Хе, мајката, колку ја скратиле баснава." А лисицата му рекла: "Хе, Гавро, ти изгледа не го знаеш новата басна што е за каменот." Каменот, знаеш од каде доаѓа? Од близко, не доаѓа од далеку. Каменот? Нараво учение, тамо каде што има камен што од близко доаѓа, ке го папаш. Ова е Билјана. Билјана платно белеше затоа што сака дома се да е бело. Зато јас зидоите ги белеам со Максипол, зашто е најбел и најубаво покриват. Многу љубам да кречам, да белам зидои љубам јас. Многу љубам да фарбам, зашмор не фарбаш и ти. Максипол. Поларно бело. Ова е бела. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 плюс Б комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi-Essence. Multi-Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. Заслади го секој момент и уживај во светот на чоколадните школки Атлантис, создадени да го направат секој миг посебен. Витаминка. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потршувачите во Република Македонија. По сите карактеристики.
погледни поинако. Не сум само празна тегла. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има и иднина. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контейнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Ланче, дали се слушаме? Да, студио, се слушаме и оваа недела како и Се извинуваме за техничките проблеми, подоцна ќе се обидеме повторно да го вклучиме нашиот ланч. Да, студио, оваа недела како и минатата е по-актуелна. Режија, повторно не го слушам. Мене некој ме дупи овде, ја не разбирам. Си игра некој курац со мене, не разбирам шо е, ја мајмуни играм овде за 12.007 на ладно. Смрзнав, јајцата ми смрзнаа, бе. Значи, не, знаеш, не може ми, кој курац, бе? Исто е, мислите дека нешто ќе биде поразлично? Исто е, све се договараат. Све се договараат, све знаат што ќе се дешава. Све знаат, нас не ебат. Режија? Имевам гъс мајчину пичка да имевам на сите. Тргнал тој фикусот, се вратил од Египет се вратил, голем кур. Голем кур ако се вратил од Египет. Еј, страшна работа. Пред 3 дена седам овде, чекам. Зашто Петар не му биле рамни вегите, у студио не може да снимат. Ке си отидам, ке има да жалите по ланче. Режи, ова стварно нема смисла. Без ланчо. Режија? И да, и до курац 500 пати. Значи, кој курац? Значи, до толку ли не можете да запамтите 5 месеци, бе? Ланче. Режија, пренесете му на ланче да го слушаме, ме молам. Ланчо. Значи, јас сум Ланчо. Дедо ми бил Ланче, јас сум Ланчо. Режија, пренесете му на ланче да го слушаме. Да, студио, оваа недела како изминатата е полна со актуелности. Господинот Ѓорги Иванов, што туку се врати од Египет. СЈО го укина пуч и повторно се враќаме на истата ситуација која не следи со години. Студио. Лека ноќ, драги мои! Поради лошата клима оваа сезона задоцни и сезоната на сончогледите, која во нормални услови би почела некаде кон крајот на јануари или почетокот на февруари. Поради новите ветришта, можна и многу сончогледи да го променат правецот, а многу сончогледи да бидат засадени во темни и ладни простори. Биометео, поволно, освежувањето кое продира од предолот на мандатот, нуди лажна надеж дека работите ќе се променат. Добро утро и се гледаме наредната недела. Еден, два, добро е. Парче земја не е баш такво какво што си мислиш ти. Демек GDP расте, а ние уште по контењери. Експерти ве го трваат, паметните ќутат по плашици. Варда роди врби, дур Хорхе мандатот го додели. Ја зепа ми остави, џабе депресии и седници. На нив заборави, собери све во куфери. Пари искрадени, нема да ги вратат нив. Но вечна си ми ти, Македонио. Вечна си. Македонио, како си? Дали се срекнути? Технички министри и степани претеници. Македонио, срекна си, имаш бугарски пасоши. Македонио, жива си, и без плата и без пензии. Субатен тревит. Соба море, румс. Види го, не разбира. Зошто не си цело ти?